Почитувани, една година СДСМ и Зоран Заев се една година беда, сиромаштија и економска катастрофа за Кавадарчани. Сведоци сме дека Република Македонија е во заложништво од криминалниот картел на власт. Демократијата го доживува својот колапс, владеењето на правото и правната држава се на колена. Моралното е заменето со неморал. Политичкиот реваншизам стана синоним на СДСМ, каде што криминалците се пуштаат на слобода, а вистинските бранители и патриоти се затвараат. Сведоци сме на еден куп избркани и деградирани млади луѓе од работа, чија животна егзистенција зависи од тие примања. СДС и Заев ги води преговорите за спорот за името егзибиционистички и сведоци сме како секој ден се продаваат националните и државните интереси. Исто како што бевме сведоци на нивното убедување дека убиството на 12 деца од село Ваташа не било извршено од бугарскиот окупатор. Со еден збор, сведоци сме на една колективна депресија и загушување од страна на Заев и СДС. Кавадарчани на сопствена кожа го почувствуваа покачувањето на акцизата на нафтата. Оваа погубна мерка на СДСМ директно удри по секое семејство, а најмногу по земјоделците, по транспортерите, автобуските превозници и така натаму. Државата е задолжена за само една година над 5 милиарди евра, пари кои ќе треба да ги враќаат идните генерации, а на сметка на тоа нема реализација на ниту една капитална инвестиција. Нема ништо од просечна плата од 500 евра, нема плата од 100.000 денари за докторите, нема покачување на пензиите на пензионерите, нема младинска гаранција за младите. Она што е најважно за Кавадарци, кој што е земјоделски град, нема покачување на субвенциите на земјоделците. Единствено што оваа влада направи за земјоделците е лажење и злоупотреба на нивниот труд и мака. Со еден збор, се што ветија, излажаа. Почитувани Кавадарчани, СДС и Зоран Заев се временска непогода за сите. Оваа че влада од немање идеи и проекти ги препиша проектите на ВМРО-ДПМНЕ како свои. Оваа че влада не работи за доброто на Кавадарчани. Оваа че влада и Заев, освен за луксузирање и задоволување на сопствените потреби, интереси и желби, нема друг проект за подобрување на стандардот на граѓаните. Се што ветија пред граѓаните се излагаа. Наместо работа, транспарентност и отчетност, СДСМ и Заев донесоа лаги, насилство, хаос и безредие. СДСМ не знае да работи за доброто на граѓаните. Затоа ве повикувам сите заедно, без разлика на верско и политичко убедување, рамо до рамо, да излеземе на 2 јуни, сабота, во 20 часот пред Владата на Република Македонија и гласно да му порачаме: Доста е! Доста е со понижување, лаги и манипулации. Доста е со продавањето на националните и државните интереси. Доста е со економската катастрофа. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кавадарци, за сите заинтересирани кои сакаат да ни се придружат на овој протест, организира превоз со тргнување во 17 часот пред Управата за јавни приходи. Да им порачаме дека Кавадарчани заслужуваат подобро. Република Македонија заслужува подобро.